Редуцирани посетите на клиниката за детски болести поради големиот број на болни деца. Со грип има хоспитализирано 30 пациенти, како и бебиња со респираторен синцицијален вирус. Доенчињата според педијатрите се најмногу на удар на респираторните инфекции и дел од нив имаат потреба и од кислородна поддршка. Дел од нив кои развиваат и долно респираторен инфект со пневмонија, бронхиолит или миозит, запалење на мускули, ги примаме за болнички третман. Кај кој е изолиран претежно вирусот на инфлуенца А, а во последно време расте бројот и на пациенти кои имаат и респираторен синцицијален вирус. И секако нашите препораки е максимално да ги редуцираме посетите со цел да ги заштитиме децата. Освен децата, во ризичната група се и повозрасните кои имаат хронични заболувања кај кои грипот прави дополнителни компликации. На пулмологија во приоритетната амбуланта постојано имаат гужви, а над 100 прегледи за 24 часа има и на клиниката за инфективни болести, каде имаат хоспитализирано 30-тина болни со потврден грип. Двајца од нив се на респиратор на одделот за интензивно лекување. Иако бројките на заболени растат, здравствените власти и Министерството за образование кажаа дека нема пролонгирање на второто полугодие и децата од вторник се враќаат во училиште. Сања Димитровска, Сител телевизија.